Парламентот да усвои декларација за националните македонски црвени линии, одложена примена на уставните амандмани по приемот на Македонија како полноправна членка на Европска Унија, доколку се потребни измени во Уставот на Македонија. Македонија е една изборна единица. Пет, Македонија треба да ја градиме како држава со мултиетничко општество со еднакви права и обврски на сите граѓани кон државата. Да се отфрли наметнатиот наратив од албанскиот политички фактор дека Македонија треба да биде биетничка држава во која живеат две мнозинства и повеќе малцинства. До овој момент најодговорно тврдам дека ниту еден претставник на Движење Знам за наша Македонија нема водено никакви разговори по основ на било какви можни коалиции со било кој политички субјект. За жал, ние подадовме рака кон раководството на Социјалдемократскиот сојуз со одредени барања кои што не успеа да се надминат самите себе си и, штитејќи ги своите лични интереси, всушност во залог ја ставија комплетно социјалдемократијата. Немаме разговарано ниту со ВМРО-ДПМНЕ, ниту со било кој друг политички субјект во државата. Ќе ги почекаме изборните резултати,